Значи, испод 0,20 не може да се продава. Сега, значи, испаѓа дека не знам да читам. Па сега јас ви кажувам Тоа 1 евро, министер, првата аукција, ако биде неуспешна, паѓа за 20%, односно Од 1 евро. 0,80, точно. 0,80 центи. Точно. Ако и втората биде неуспешна, уште 20 ќе падне. И колку ќе дојде? Ама не испод 0,20. Не може да дојде. Знаете колку е 0,20? Тоа се 12 денари. Ние ќе го продадеме оној извор. Извинете, јавниот оглас, јавните повици, по колку ги издаваме под закуп сега? Не, кажете по колку ги издаваме под закуп сега. Овој благодет, зависно од класата. Точно. Од 30 до 120 евра. Ама на аукција ќе достигне до 200, 300, 500 евра. Наташа, ние за помалку од 1 евро ќе ја раскршмиме Република Македонија. Ќе дојдат некои во наводници инвеститори кои што сака да ги менува министерот или владата, ќе го купат земјоделското земјиште и они ќе бидат газди. Ќе стекнат право на сопственост. Ама не може земјоделското земјиште да го купи за 0,20, бидејќи тој со 0,20 центи, знаете за стратешка инвестиција колку треба да купи. Министер. Значи, за стратешка инвестиција него може да му треба 10 хектари, во тие 10 хектари мора да инвестира над 30 милиона евра. Јас затоа велам дека ви е тешко да браните. Не, не е тешко, ама јас знам дека вас ви е тешко, бидејќи не може да собирате политички поени, популизам на овој начин. Не, не, јас само ќе читам тоа што го пишува. Тоа што го пишува, јас ви го кажувам. Значи, ево, вие кажувате дека треба испод 1 евро, треба повеќе од 1 евро, а од друга страна кажувате дека земјоделците не можат да купуваат. Па не може да купат. Кажете, господине Трибуновски, дали можат да купуваат земјоделците на 3 евра и 4 евра? Индивидуалните? Не можат да купуваат. Значи, сега бранете едно, или едното, или другото. Не можете сега. Членот 22, ако го владеете законот. 1 евро за земјиште од прва и втора класа. 0,50 евроценти за земјиште од трета и четврта катастарска класа. 0,20 евроценти за земјиште од пета до осма катастарска класа. И замислете, ако земјиште е над 700 метри, ви е 30% поевтино. Дали знаете колку е 20 центи намалено за 30%? Сега јас За 10 денари ќе го продавате парчето, парче квадрат во Република Земјоделец дали може да купува на тие цени? А они молат да преживеат, вие сакате да купат 100.000 хектари. Ама извини сега, и кажувате дека цената не е тоа, и кажувате дека ќе се продава. Решете се на едно. Со цените што се нудат, земјоделците, било тие индивидуалци, било тие големите правни лица, ќе може да купуваат. А со овој закон, земјоделец што работи толку години на, ево, 10 хектари, 3 хектари нека биде. Дали може на овие цени да го купи? Може.